Првото списание женско во Македонија е списанието Македонка. Тоа е орган на Антифашистичкиот фронт на жените. Се појави во 1944 година. Било отпечатено најпрвин во селото Горно Врановци, потоа во Прилеп и потоа било отпечатено во Битола. Првиот број бил подготвен од страна на Веселинка Малинска, а другите два броја од Славко Јаневски и Цицо. Првиот број, кој што излегол на 7 ноември 1944 година, имал 24 страници и имал тираж од 1000 примероци. Потоа, ова списание почнало да излегува еднаш месечно. Веселинка била уредничка до 1947 година. Главната тематика на ова списание е опишување на проблемите на жените на Македонија во време на Втората светска војна и по создавањето на државата. Во ова списание се пишувале приказни за земјоделки, учителки, докторки, опишани се нивните приказни, нивните размислувања, нивните навики и борбата за надминување на старото со новото време во Втората светска војна. Во 1946 година имало текстови и на албански и на турски јазик, а целта било тоа да ги вклучат и жените од тие заедници. Исто така, во ова списание привремено се објавувале и текстови од другите републики. Во 1952 година излегува последниот број на ова списание, односно 83-тиот број. А во 1953 година АФЖ е прекинет. АФЖ е претворен во Сојуз на женските друштва и со тоа името Македонка е преименувано во Просветена жена.